Джо Бајден водеше кампања за технолошки инвестиции во сојузната држава Висконсин, каде што Microsoft инвестира 3,3 милијарди долари за нов центар за обработка на податоци, за кој Бајден вели дека ја цитираме уште еден пример за оптимизам во приватниот сектор. До сега креиравме 866 милијарди американски долари инвестиции во приватниот сектор на национално ниво, речиси трилион долари. Историски износи за толку кратко време и тоа буквално отвара стотици илјади работни места во нови фабрики за полуспроводници, електрични возила и фабрики за батерии. Најважно овде во Америка. Веб страницата на новиот центар за податоци на Microsoft е истото место каде што пред 6 години Доналд Трамп најави инвестиција од 10 милиарди долари од производителот на електроника Foxconn. Тој комплекс требаше да креира 13.000 нови работни места за Висконсин. Тоа не се случи. Бајден го нарече уште едно неисполнето ветување од Трамп. Тој дојде овде со вашиот сенатор Рон Джонсон, буквално држејќи златна лопата, ветувајќи дека ќе го изгради осмото светско чудо. Погледнете што се случи. Ископаа дупка со тие златни лопати, а потоа ништо. Трамп вели дека Бајден лошо се справува со американската економија, наведувајќи го растот на годишната инфлација. Економијата не е добра. Гледаме инфлација. Таа е огромна. Тие нема да можат да ги намалат каматните стапки. Тоа е политичко прашање, ќе биде многу лошо ако го направат тоа. Трамп води кампања против Бајден за инфраструктурни трошоци, вклучително и за чистата енергија и технологија. И по преземањето на функцијата, веднаш ќе воведам мораториум за сите нови грантови и подароци за трошење според мамутските социјалистички сметки на Џо Бајден, како што е така наречениот закон за намалување на инфлацијата. Ќе ги заштедиме тие пари. Бајден вели дека тие инфраструктурни трошоци помагаат на американската економија. Патиштата и автопатите многу повеќе ќе се градат со американски средства, ќе ги градат наши работници и ќе бидат отворени нови, добро платени американски работни места. Трамп вели дека неговиот план за работа вклучува повлекување на ограничувањата за дупчење нафта и заштита на американските работници од илегалната имигрантска работна сила. Кој е мојот план за работни места? Да се зголеми нафтеното дупчење, ќе ја затворам границата, за да се заштитиме од сите криминалци на кои им е дозволено да влезат во нашата земја. Анкетата на Харвард и Харис во април покажува дека инфлацијата е најважното прашање за американските гласачи, при што само еден од тројца вели дека економијата е на вистинскиот пат.